да ги запазиме мерките, да ги спочитуваме, бидејќи ќе имаме еден кус разговор во продолжение од Здраво Македонија. Ни гостува Габриела Лазова од Линсем. Здраво, добро утро, добар ден. Јас ќе направам една мала најава, како вовече за она што ќе го дискутираме. Агенција за дигитален маркетинг која постои 5 години кај нас. До сега сте работеле на Google и Facebook кампањи за 50 на клиенти од Силиконската долина, упоровајќи со буџети кои надминуваат 2 милиони долари. Постојано во потрага, оно што е битно, на нови членови на тимот. Е, сега, кажавме позитивен пример за компанија која од Македонија успешно се надпреварува со светските маркетери и работи на некои од најконкурентните пазари. Нешто повеќе за самата компанија. Да, фала за најавата. Линесиеме, како што кажа Агенција за дигитален маркетинг, постоиме веќе 5 години во Македонија, меѓутоа работиме само со клиенти од Силиконската долина. И можам да кажам дека нашата визија е да станеме вистинска маркетинг лабораторија, фокусирана на резултати и ги носи најдобрите и најбрзите резултати за клиентите. А она што всушност ние го работиме е стратегија и екзекуција за кампањите на нашите клиенти за Facebook и Google најчесто. И тоа подразбира менеджирање на нивните буџети преку 2 милиони долари месечно. А така што дел од клиентите за кои што сме работеле може би ви се познати, меѓу нив Masterclass, Udacity и ред број други, повеќе од 50-тина. Да. Она што е интересно е дека дури во овие времења, нели, знаеме какви сте во потрага по нови членови на тимот на Линсем, каков тип на луѓе еве барате? Да. Линес има секогаш во потрага по правите луѓе. А да бидам искрена, за да се успее во оваа индустрија, а со тој во Линес ем, мора да се фокусира на резултати. Да не речам зависен од резултати. Тоа е клучот за успех кај нас. А Линес ем како компанија е одлична за оние што не бараат уште една работа од 9 до 5. Туку оние што бараат кариера, можност да изградат експертиза и да вистина да бидат наградени за истото тоа. И нормално предност имаат оние кои што имаат некакво искуство во маркетингот. Но оно што се докажало е дека пасијата кон маркетингот и резултатите е далеко поважна од тоа искуство. Значи, не дека ја се една работа работам, па ова да ми го пополни времето да заработам уште некој денар, туку треба да сме абсолютно комплетно влезени во самата приказна, ако сакаме нешто повеќе да направиме предпоставка. Абсолютно. Навистина, не би рекла дека ова е само уште една работа. Ова е само комета пасија и желба за напредок и кариера. Супер. Твоето искуство во Линсем е пример за, да кажеме, успешна приказна, малку повеќе околу тоа. Да, јас сум дел од Линсем веќе 4 години, значи скоро од самиот почеток, но мојата кариера не започна таму. Претходно работев во една од телекомуникацијските агенции во Македонија и се стекнав со супер искуства. Ама подредно време сватив дека моите можности за професионален раст и развој се до некаде ограничени и можноста за платата кон која што имав амбиција беше исто така ограничена. И сватив дека е време да барам промена. Оно што го барав од мојата следна компанија е можност да станам експерт, да дадам на вистина многу посветеност и труд, меѓутоа и да ми биде целото тоа наградено. И така дојдов до Линесием. И да бидам искрена, од самиот почеток сватив со какви клиенти си имам работа, дека тоа се клиенти кои што на вистина бараат резултати. И тука почнав да се преиспитувам дали ова е за мене, дали сум доволно добра во ова и така натаму. Ама имав среќа што ова е работа во тим. Имав ментор кој што ми помогна да увидам дека на вистина допридонесувам резултати и сум успешна во тоа што го правам. И така и мојата позитивна приказна тука во кратко, во рокот 6 месеци успеав да станам сениор менеджер. А во рокот една година успеав 5 пати да си ја зголемам платата со која што почнав. Така што тоа би било во кратко мојата успешна приказна. Одлично. Што може да очекуваат луѓето кои ќе станат дел од тимот еве? Твојата приказна веќе ја слушна, па да направат споредби да одат понатаму. Ние сме премиум агенција, така што не може да очекуваат ништо помалку од премиум однос. Што значи тоа? Дека од ден 1 може да очекува дека нивната вредност и резултатите кои што ги носат ќе бидат соодветно наградени. Може да некој што носи вистински резултати да е 2 месеци во компанијата да заработува повеќе од мене што сум таму 4 години. Не значи ништо, значи во сума сумарум би рекла дека тоа е главното нешто што може да го очекуваат, ама би се надоврзала дека има неограничена можност за раст и развој, можност да учат од експерти кои што менеджираат и по милион долари буџети месечно, а да работат со клиенти од светски калибар на проекти кои што, да бидам искрена, тешко дека во Македонија би имале можност да работат на такви проекти. А меѓу другото, нормално да заработува далеку повеќе од просечната македонска плата.
да патуваат често во Калифорнија, бидејќи таму ќе се сретнат со клиентите и од прва рака ќе го осетат нивниот дух. Браво, сега со Калифорнија ме купи. Добро, јас ти благодарам за гостувањето. Ти посакам тебе лично на компанијата многу успех, на сите сегашни и идни колеги кои што ќе бидат дел од тимот на Линсија. Фала. Да, ете тоа беше Габриела Лазова од Линсија.